Сакаме да известиме јавност дека во недела во 12 часот во Центар за култура Социјалдемократски сојуз на Македонија ќе одржи трибина под мотото „Резултати што прават разлика“. Акцентот ќе биде ставен на политиките на владата предводена од СДСМ, кои се однесуваат на достигнување на европските вредности и стандарди, како и патот кон полноправно членство во Европската унија. Европската иднина е неминовна, а со оваа влада бенефитите од проевропските политики ги чувствуваат сите граѓани. За придобивките од европските интеграции, за значењето на членството во НАТО, за Европската иднина на Македонија, на трибината ќе говори председателот на СДСМ и премиер Димитар Ковачевски, а ќе биде присутно и целото раководство на партијата. Ги покануваме сите граѓани на Куманово, без никакви поделби, да присуствуваат на оваа трибина и директно од председателот и целото раководство на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да ги слушнат сите досегашни и идни владини политики во однос на Европската иднина на Македонија.